Синоќа во 22 и 25 минути имаме дојава на пожар кај Жито Полок, значи позади Жито Полок, каде што е лоцирана и моментално депонијата на градов. Се работи за гореше, значи, објект кој беше од лесно запалливи материјали, привремен објект, во кој живеат неколку семејства, тој кои егзистираат од работејќи на таа депонија. На лице место на пожарот бевме со три возила и шест пожарникари, кои на време успеа да го спречат, значи, да го загрозат индустрискиот комбинат Жито Полок. Нема големи материјални штети, од смисол дека тоа е привремено направено. А како настана пожарот, кој е? Според нашите сознанија настанало од, значи, од грејно тело кое го имале внатре луѓето кои живеат. Меѓутоа, понатамошната истрага ќе испитаат луѓето кои се задолжени за тоа или инспекторатот во полицијата.